Еден јубилеј од 80-годишно постоење на некоја институција е голема работа, така да има многу спомени, многу континуитет од вработени луѓе кои што допринесле сите на свој начин за растот и развојот на нашата библиотека, така да и сигурно и секој од нас на некој начин допринесол со добра намера, бидејќи да се работи во библиотеката е една благородна мисија, е привилегија да се работи во библиотеката. Така да јас со ова мое размислување така и дејствував во мојата работа, во текот на моето работење во библиотеката. Имаше различни периоди, од почетоците, јас работев претежно на почеток од реонските библиотеки кои постоеа, клонови, како што ги викаат, во населбите околу Битола, во селските населби, во поголемите селски населби, а и во градот, во местните заедници каде постоеа. Така се моите почетоци, меѓутоа потоа работев на позајмување на книги за возрасни, за деца, на местото информации, речиси на сите позиции во библиотеката. Потоа работев на популаризација на книгата и еден период бев и програмски директор во еден мандат на библиотеката, така да со моите активности во секој момент, во секој период сакав да придонесам нешто повеќе за библиотеката и да кажам дека моите најголеми задоволства беа кога работев непосредно со читателите, на позајмувањето или во магацинот долу каде што се наоѓаат книгите, каде што е нашето богатство, кое што се зачувало низ сите овие 80 години, сите овие периоди, покрај книгите и периодичните списанија да ги спомнам и така натаму. Меѓутоа, монографските публикации кои што ги има во изобилство во нашата библиотека и кои ги користат нашите граѓани, нашите читатели, нашите луѓе на подрачјето на Битола и пошироко, тоа ми беше најголемо задоволство и најголемите впечатоци ми се во тој период кога сум работел непосредно со читателите. Ако се земе и понатаму, сигурно ние со луѓе сме работеле и во идните периоди, меѓутоа непосредните контакти, разменување на мислења за литературата, за книжевноста, за изданијата кои што ги добивавме и кои што ги разменувавме, меѓусебно и со тие разговори со непосредниот читател, корисник на литературата во библиотеката, на библиотечниот материјал, да речем, тоа ми беше најголемото задоволство и секогаш тоа го кажувам во секој момент.